Екипата на телевизија Нова се наоѓа во спомен куќата на мајка Тереза, каде денеска во капелата која се наоѓа најгоре на куќата беше одржана свечена Евхаристија, односно благодарност до Бога за дарот за канонизација на Агнес Гонџа Бојажиу, позната како мајка Тереза. На мисата, предводена од кардиналот Винко Пулич, беа пеени песни од книгата на мудроста, од посланието на светиот апостол Павле и од читањето од Евангелието според Лука. Исто така на крајот символично се јадеше и телото и крвта, се пише крвта на Исус Христос. Ја снимивме и целата Евхаристија која што се случуваше во капелата во спомен куќата на мајка Тереза. Ја имаме подготвено, доколку е режијата спремна, предлагам да ја погледнеме. Денес, што туку папата Светиот Отец Папа Фрањо ја прогласи мајка Тереза, нашата скопјанка, за светица. На плошадот Свети Петар пред стотици илјади поклоненици од целиот свет. Што значи за нас фактот дека мајка Тереза е прогласена за светица? Тоа значи дека католичка црква изјавува и потврдува дека душата на мајка Тереза по нејзината смрт се пресели во небото, каде се најде во вечниот живот заедно со Исус Христос, со Света Богородица, со ангелите и со сите светци. Со одржувањето на свечената Евхаристија во спомен куќата на мајка Тереза започна и програмата за денови на мајка Тереза, која ќе се одржат до 11 септември, а ќе бидат исполнети со богата програма, меѓу кои и хуманитарни акции, прикажување на документарни филмови за животот и делото на мајка Тереза, отварање на изложби и свечени академии во Македонската академија на науките и уметностите, мисии во катедралата Свето Срце Исусово и уште многу богати програми за деновите на мајка Тереза. Додека се наоѓаме овде во спомен куќата на мајка Тереза, би упатили уште еден апел до сите оние кои што сакаат да ја посетат спомен куќата на мајка Тереза, каде можат да погледнат голем број на документи кои што се наоѓаат овде, официјални писма од Ватикан и од мајка Тереза, официјални фотографии од мајка Тереза со папата Јован Павле II, официјални фотографии од посетата на мајка Тереза во Скопје во 1980 година и погледнување на планот кој што е направен од градоначалникот на тогашно Скопје за изградба на градот. Исто така може да се видат и Нобеловата награда за мир која што е доделена на мајка Тереза. Може да се видат и голем број лични предмети кои што ги од мајка Тереза кои што се наоѓаат овде во спомен куќата. Исто така посетителите ќе можат и да ги видат и сарите на мајка Тереза кои што се изложени овде во спомен куќата на мајка Тереза, така да ова би било вистинската прилика денес, веднаш по канонизирањето на мајка Тереза и прогласувањето на мајка Тереза за светица, ги потвуваме еден апел до посетителите кои што сакаат да се запознаат со животот, со ликот и со делото на мајка Тереза која што денес е прогласена за светица.